Од пратеничко прашање до конкретна реализација на инфраструктурно решение за регионалниот пат Пекланска река – Бигла. Асфалтирањето на дел од патот е започнато и во 2017 година ќе се заокружи целосно, најави денес кандидатот за пратеник од Виница Манаскова. Во новата програма, реално, на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, за реконструкција се одвоени 487.000 евра. Што се однесува до останатите регионални патишта, кои што се предвидени во програмата реално, а се однесуваат на општина Виница, би ги издвоила следниве. Ќе се реконструира патот Карбинци – Зрновци – Виница, инвестиција во вредност од 821.000 евра. Исто така, започнувајќи од 2018 година, ќе се реконструира патот Виница – Берово, инвестиција вредна 700.000 евра. Во програмата реално на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за реконструкција на над 60 регионални патишта предвидени се вкупно 140 милиони евра. Градоначалникот Дончев со поддршка на новата влада на ВМРО-ДПМНЕ најави асфалтирање и на неколку локални патишта во населените места во Виничка во вредност од 380.000 евра. Предвидени се ревитализација на неколку локални патишта. Локалниот пат Виница село Јакимово, локалниот пат Виница село Градец, локалниот пат Виница село Лески и дел од стариот пат за село Блатец, односно регионален пат село Блатец. Реални проекти со реални рокови и испланиран буџет е програмата на ВМРО-ДПМНЕ. Ова се само дел од инфраструктурните проекти кои што се однесуваат на општина Виница, а се наоѓаат во новата програма реално. Реални проекти со реални рокови и со конкретни буџети. Затоа, почитувани, на 11 декември заокружете го бројот 1 за единствената партија која што од осамостојувањето на Република Македонија вложува во инфраструктурата во Источна Македонија. Гласајте за ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија.